За вакцина во Штип можевте да се упатите и денес во здравствениот дом Панче Карагьозов, бидејќи истиот беше отворен за заинтересираните граѓани од 7:30 наутро до 14:30 попладне. Поради зголемената заинтересираност на граѓаните, веќе неколку саботи поред се работни за медицинскиот персонал. Вакцинацијата во здравствениот дом Штип се одбива секој ден со несмалено темпо. Интересот е речиси идентичен секој ден, поимаме по 300 до 320 граѓани кои се вуваат за прва доза и плюс и тече ревакцинацијата. Поради ваквата заинтересираност работат и други пунктови во државата, отворени се и нови, па вакцинацијата се одвива непречено. Во текот на вчерашниот ден вкупно се вакцинирале 17.099 граѓани, а од нив дури 13.398 примиле прва доза вакцина. Министерот за здравство Венко Филипче со постојан апел до граѓаните за да се одлучат на вакцинација. Многу мал број на, луѓе кои што се целосно вакцинирани заболуваат, во промили се бројат 0,002 според нашите последни пресметки. Тоа што е битно дека вакцината за 20 пати го намалува ризикот од смртен исход од болеста. До сега на територија на цела држава вкупно се аплицирани 1.152.274 дози вакцини, а ревакцинирани се 499.934 граѓани.